Почитувани, предизборното лицемерие на СДС во Битола се вика лажна грижа за офицерски дом. Не цели 2 месеци, откако со ребалансот на буџетот, владата на Заев и одзеде на Битола сигурни 1 милион евра, веќе одобрени пари за офицерскиот дом, компромисната кандидатка на Заев сега го нуди офицерски како свој главен проект, покажувајќи притоа и крајно непознавање на надлежностите на локалната самоуправа и управување со културното наследство. За лицемерието да биде поголемо, во меѓувреме, незиниот ментор Заев, преку своите институции, Агенцијата за заштита на културното наследство и Битолскиот музеј, дополнително спречува било каков почеток на основна санација на офицерски. Доколку незината грижа беше искрена, кандидатката на Заев за Битола можеше навреме да го премисли својот ментор да не ги пренаменува парите за офицерски и да не побара од битолчаните Ковачевски и Кирацовски да не го поддржуваат ребалансот со кој на Битола и сеускратија предвидените средства. Но таа не го направи тоа. Битолчани препознаваат дека на некој што во изминатите 4 месеци покажа дека не се грижи ни за сопствениот јазик, ни за историјата, ни за економијата, ниту за државата, а уште помалку за земјоделците, пензионерите, студентите, граѓаните, нема да му биде гајле ни за Битола, а уште помалку за офицерскиот дом. За водење на една општина не се доволни само грижа, желба, празни политички пароли за живот и романтични видеоспотови со убавата зграда на офицерски. Градоначалничката функција бара стабилност, знаење, искуство и работа веднаш. И на битолчани, па дури и оние од СДС, им е повеќе од јасно кој го поседува тој капацитет. Зоран Илиовски е успешен, докажан, одговорен, почитуван и домаќин човек кој уме и знае како треба да се води една општина како Битола. Тоа ќе се потврди на 15 октомври со голема победа на ВМРО ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија во Битола. Ви благодарам на вниманието.